Необходно е веднаш да се отблокираат демократските процеси. Георги Иванов, веднаш да го даде мандатот за состав на нова влада на председателот Зоран Заев. Сите граѓани, без разлика дали се земјоделци, работници, наставници или било што друго, имаат итна потреба од стабилизација на државата. Тоа е врвен државен интерес. Блокадата на демократските процеси ќе кулминира деновиве. На 15 мај истекуваат мандатите на градоначалниците и на советите. Со тоа што ќе нема ниту функционална локална власт, уште повеќе ќе се узложни ситуацијата во која што се ногиат граѓаните. Потребен е итен и мирен трансфер на власта со цел да се создадат функционални институции. Потребен е итен и мирен трансфер на власта со цел да биде продолжен мандатот на локалните власти и да се закажат конечно локалните избори. Апелираме до сите конструктивно да се приклучат кон промените, да не вршат никакви попречувања на демократските процеси кои што водат кон квалитетен живот на граѓаните и евроатланска перспектива на државата. Ако имате прашања, повелете. Итен приоритет е добивањето на мандатот за состав на нова влада на председателот Зоран Заев. Создавањето на овој предуслов ќе биде клучен за одблокирање на сите процеси во државата. И впрочем, и не е така едноставно. Лидерите може да се состанат, но процесите се водат во институциите. Во собранието треба да се формираат тела, комисии, законодавна правна комисија минимум, која што ќе треба ги подготви овие законски измени. Министерството за правда треба да даде своји мислења за овие законски измени. Се работи за продолжување на мандат на локалните власти и апсолутно е потребен консензус на сите политички партии за ова прашање. Парламентарното мнозинство, согласно на духот на кој што ќе ја применува новата власт, апсолутно ќе води диалог со новата опозиција за сите клучни прашања на државата. Јавноста, граѓаните, Иванов. Сите добро, многу добро ги знаат гаранциите на новото парламентарно мнозинство за унитарноста на државата. Тие унитарноста на државата всушност и никогаш не беше загрозена. И тој многу добро го знае тоа. Веднаш кога ќе се создадат условите, час поскоро, повторно, она што веќе го имаме декларирано во програмата на новата влада, ќе го повториме и на господинот Иванов. Но навистина крајно време е да го почитува уставот и веднаш без да чека да го даде мандатот за состав на влада на господин Зоран Заев. Дали секако би одишле вие први да му гарантирате да го даде мандатот? Или го сами на услов? Се што треба ќе направиме за да конечно ја стабилизираме државата. Како што и председателот Заев кажа, не пати од его и апсолутно не кој каде и кој прв ќе отиде не е важно. Важно е конечно се заврши работата, но најважно на крајот на денот е конечно Иванов да го испочиту уставот и да го даде мандатот за состав на нова влада. Може да очекуваме денес секој ден. Повелите? Искрено не верувам дека тоа баш денеска, но секој ден. Значи веќе во текот на следните неколку утре, веднаш штом ќе се создадат условите за тоа. Не се зависи, знаете сами од нас. Дали сте во контакт евентуално со сега веќе опозицијата за да се свика што побрзо со временска седница тука во програмата локална изборна? Цело време апелиравме и апелираме во собранието, во јавноста, било каде што имавме можност да се сретнеме. Дека она што го правеа месеци наназад, блокадата на собранието и на демократските процеси, мирниот трансфер на власта, дека ќе не доведе во оваа ситуација. И еве сме денес, или ќе бидеме во понеделник, во таква ситуација. Но за да се биде чисто, законски, за да можеме
реално да направиме функционални институции и да ги закажеме изборите, мора да имаме функционално събрание и функционална влада. Значи, затоа повторам апелот. Иванов веднаш да го даде мандатот за состав на новата влада, за да можеме веднаш и да ги отблокираме и овој и сите други закочени процеси. Кога ќе дојде време, и ако тоа се случи, јавноста соодветно ќе биде информирана. Апсолутно сме свесни дека и таква опција веројатно постои.